voglio Thank you.
Goran Jačev od Automoto klubot Castrol Primo со време од 23 минути, 25 секунди и 39 стотинки. Второто место во класа 1 го освои Мијалче Василевски од Автомото клубот Топ Спорт со време од 22 минути, 57 секунди и 906 стотинки. Првото место во класа 1 го освои Игор Стефановски од Автомото клубот Скопје со време од 22 минути, 55 секунди и 117 стотинки. Кастро Примо со време од 22 минути, 14 секунди, 985 стотинки и 17 круга. Кастро Примо со време од 23 минути, 1 секунда и 535 стотинки. Првото место во класа 2 го освои Стево Костовски од Автомото друштвото Прилепец со време од 22 минути, 48 секунди и 442 стотинки. Третото место во класа 3 го освои Исмет Рахмани од Автомото клубот Uno Racing со време од 22 минути, 58 стотинки, 458 секунди и 421 стотинка. Второто место во класа 3 го освои Југослав Милошевски од Автомото клубот Коне Спорт со време од 22 минути, 28 секунди и 996 стотинки. Првото место во класа 3 го освои Дејан Стојанов од Автомото клубот Скопје со време од 22 минути, 20 секунди, 520 стотинки. Третото место во класа 5 го освои Александар Ѓорѓевиќ од Автомото клуб 344 стотинки. Второто место во класа 5 го освои Дејан Ѓорѓиевски од Автомото клубот Автоклиника со време од 22 минути, 22 секунди, 533 стотинки. Со време од 21 минута, 50 секунди. Наградите ќе ги додели господинот министер за локална земјоделска политика. Второто место екипно го освои Автомото клубот Кастро Примо со време од 20 бода. Првото место екипно го освои Автомото клубот Скопје со освоени 20 бода. Со вас, почитувани автомобилисти, за оваа година ќе се разделиме со едно довидување до идната година, посакувајќи ви многу среќа и успех на сите полиња. Но ќе ве поканиме како гости на мототрките кои треба да се одржат за две недели, односно на 8 идниот месец.